МВР вели дека не влегло во ТВ-21. Снимките и фактите зборуваат поинаку. Акција на МВР во Ваксинце. Запален импровизираниот бегалски камп. Истекува ултиматумот. Во понеделник масовни протести. За учесници во Шарена револуција, парични казни според закон за јавна чистота. Во Брисел уапсени 12 лица, планирани нови терористички напади. Убиецот на британската претеничка пред суд, смрт за предавниците, слобода за Британија. Во Рио вонредна состојба, финансиски колапс 50 дена пред Олимпијадата. Поради шпионажа, Морси осуден на доживотен затвор. Информативен магазин на Телевизија 21. Добро вечер. Од Министерството за внатрешни работи демантираат дека припадници на обезбедувањето на екс-премиерот Груевски влегле во просториите на ТВ-21. Во демантот на МВР стои дека настанот се случил во угостителски објект, а обезбедувањето на премиерот действувало во согласно со планот и нивните задачи. Но снимките на ТВ-21 зборуваат поинаку. Министерството за внатрешни работи цени дека влегувањето на припадниците на обезбедувањето на екс-премиерот Груевски во просториите на ТВ-21 не представува никакво прекршување на законот. Дури од МВР писмено го демантираа целиот инцидент, односно дека полицајци во цивилка влегле во просториите на ТВ-21 и му се заканувале на новинар. Според исказот на обезбедувањето на Груевски, настанот не се случил во ТВ-21, туку во угостителски објект. Како што можете да видите на вратата, пишува јасно дека влезот е само за вработените. Токму овде вчера неколку припадници на МВР без дозвола на телевизијата влегоа и ми ги одземаа материјалите на нашиот новинар кој ги сними на улица Македонија. Можете да видите дека тука стои логото на телевизија 21 и целиот овој простор е приватна собственост на телевизијата. Но за МВР членовите на обезбедувањето вчера постапиле согласно планот и нивните задачи. Оттаму вела дека доколку има било каква представка против нив, одделот за внатрешна контрола ќе постапува по истата. Исто така во соопштенијето на МВР се вели дека полицајците легитимирале еден граѓанин кој без да се идентификува започнал да снима, што секако не е точно, бидејќи новинарот приложил службена преслегитимација. МВР потврдува дека полицајци во цивилка му ги избришале материјалите на новинарот, кој во демантот од Министерството го квалификуваат како обичен граѓанин. Редакцијата на Телевизија 21 ќе бара официјално објаснување од МВР, односно со каков налог и дозвола обезбедувањето на Груевски влегло во просториите на Телевизија 21. Сметаме дека овој акт представува сериозна интервенција во независната работа на медиумот и обид за заплашување на слободата на говорот и медиумите. Независно од она што пишува во соопштението на МВР околу вчерашниот инцидент во просториите на ТВ-21, некој од овој оддел смета дека на овој настан треба да му се пристапи посериозно. Барем така вели еден од замениците министри на МВР. Заменик министерот за внатрешни работи Агим Нухиу вели дека на прв поглед овој инцидент делува како арбитрарен упад, односно самоволен упад. Во неговата писмена реакција заменик министерот од редовите на ДУИ пишува: Секоја интервенција врз новинарите е професионалното, објективното и транспарентното новинарство, од кого и да е, представува прекршување. Професионалното и транспарентното новинарство е света работа. За оние кои вршат неосновани интервенции, ќе бараме институционална одговорност. Според досегашните статистики, има малку случаи кога полицијата ги надминала своите овластување и потоа биле казнети за своите дела. Врз основа на податоците на МВР од 2008 година досега е зголемен бројот на представки до МВР за надминување на службените надлежности на полицијата. Податоците од 2012 година покажуваат дека 1644 жалби се поднесени од физички и правни лица за работата на полицајците. Сите представки биле поднесени до одделот за внатрешна контрола. Околу 2/3 од сите жалби или 65% се покажале како неосновани. Истиот тренд продолжил и во 2013 година, кога 68% од сите представки биле прогласени за неосновани. Во 2014 година одделот за внатрешна контрола при МВР одбил да третира 70% од сите поплаки на граѓаните со исто образложение дека се неосновани.
За разлика од МВР, според Агенцијата за медиуми и аудиовизуелни услуги, инцидентот кој се случил вчера во ТВ-21 треба да се осуди и казни. А ВМУ апелираше до властите да не ја попречуваат работата на медиумите и медиумските работници. Речи се сите политички партии во земјава и неколку невладени организации го осудија упадот на обезбедувањето на поранешниот премиер Никола Груевски во просториите на ТВ-21. За СДСМ ова е вандалски чин и уште еден доказ за тоа на какво ниво се наоѓа слободата на медиумите во нашата држава. Многу реакции и безусловна подршка и се дадени на ТВ-21 за работата која врши во рамки на објективното, точното и непристрасно информирање. Најголемата опозицијска партија СДСМ остро го осуди овој инцидент, истакнувајќи дека станува збор за вандалски акт за кој одговорност треба да понесе ВМРО-ДПМН. Од СДСМ вела дека упадот на полицијата во ТВ-21 е уште еден доказ за тоа на какво ниво е доведено правото на изразување и известување на медиумите. Инцидентот јавно го осудија и од ДРДПА, од каде и порачаа на власта своите раце да ги држи подалеку од новинарите. Овој политички субјект цени дека власта се обидува да посее страв кај новинарите и воопшто кај граѓаните. ДРДПА остро го судува упадот на обезбедувањето на Груевски, кој без малку страм го нападна новинарот на ТВ-21. Интервенирајќи во просториите на ТВ-21, истакајќи да применат насилство и страв против оваа независна албанска телевизија. Либерално-демократската партија исто така остро го осуди овој случај и воедно побара санкционирање на полициските службеници кои ги нарече злоупотребувачи на задачата и власта. Партијата за демократски просперитет инцидентот на обезбедувањето на Груевски го квалификува како вандалски чин, со ист став и демократскиот сојуз, според кој секоја јавна личност треба да знае дека широката јавност има право и интерес да биде информирана. Правникот Мирсел Билјали вели дека сите јавни личности треба да се снимаат без особена дозвола. Тој упадот на обезбедувањето на Груевски го смета за кривично дело и прекршување на правото за информирање. Ова е кривично дело и прекршување на правото на информирање на медиумот како независна куќа. Сите јавни личности од политиката, уметноста, културата, спортот може да се снимаат без дозвола, за разлика од граѓаните, кои доколку се снимаат директно во лице, треба да им се побара дозвола. Здружението на новинарите на Македонија го осуди настанот кој вчера се случи во ТВ-21 и воедно повика надлежните да покренат истрага. Исто барање имаат и невладините организации. Настанот се случи вчера околу 16 часот откако новинар на ТВ-21 направи неколку фотографии од екс-премиерот Никола Груевски со својот мобилен телефон додека тој се шетал по улица Македонија. Но обезбедувањето на лидерот на ВМРО-ДПМН не му се допаднала оваа реакција, па одлучија да го следат новинарот до дворот на ТВ-21. Откако му се заканија со приведување, го присилија да ги избрише фотографиите. А во раните утрински часови во селото Ваксинце беше спроведена полициска акција во која е уништен и запален илегалниот бегалски камп. Ова беше потврдено од самите мигранти и жителите на селото. Од МВР не ја потврди акцијата. Импровизираниот бегалски камп денеска во раните утрински часови беше уништен при полициска акција. Поголемиот дел од мигрантите кои биле сместени тука избегале во Србија. 5 дена откако ТВ-21 пронајде неколку импровизирани бегалски кампови во планините на Липковскиот регион, безбедносните сили започнаа акција. Десетици мигранти со недели престојувале во планините во близина на селото Ваксинце. Зад себе, пред да заминат во непознат правец, освен чадот од изгорените шатори, мигрантите оставија и разни предмети. ТВ-21 денеска сретна двајца мигранти кои одмараа на само неколку метри од запалениот камп. Велат дека во саботата наутро имало многу полицајци кои им наредиле да се заминат. Дали денеска видовте полицајци? Да, денеска видовме многу полицајци. Дали полицајците ви рекоа нешто? Да, ни рекоа да заминеме. Каде се останатите мигранти? Тие заминаа во Србија. Мигрантите велат дека од најблиското село се снабдуваат со храна и други необходни работи, но сите не се враќаат во шумата. Некои од нив времето го поминуваат во селските кафулиња во Ваксинце, каде пијат кафе со селаните. Да, слушнав дека синоќи имало полициска акција. Дали мигрантите се движат низ селото? Да, се движат.
Жителите на Ваксин се велат дека полицијата во текот на денешната акција го уништила илегалниот бегалски камп и уапсила неколку лица, но ниту еден од нив не прифати да зборува пред камерата на ТВ-21, бидејќи се плашат од групите кои криумчарат мигранти. Членовите на Шарената револуција за понеделник најавија порадикални протести. Нивните барања и понатаму не се исполнети, па затоа и порачуваат на владата дека ќе ги радикализираат протестите онолку колку што дозволува законот. Демонстрантите од Шарената револуција во петокот вечерта запалија факели со цел да и покажат на владата дека има рок само уште еден ден до исполнување на нивните барања. Непосредно пред истекот на ултиматумот, демонстрантите велат дека не се шегуваат кога велат дека ќе ги радикализираат протестите. Активистот Замир Мехмети вели дека во понеделник ќе има масовен протест. За в понеделник предвидовме помасовен протест. Не може да замислите што ќе се случи. Рековме дека ќе ги радикализираме протестите. Деновиве имаше радикализација. Обоивме доста голема површина од градот. Ако не добиеме никаков одговор, не само јас, туку ниту еден од активистите, не може да гарантира што ќе се случи. Шарената револуција бара до полноќ Уставниот суд да се произнесе за уставноста на специјалното јавно обвинителство. Граѓанскиот активист Петрица Сарачини вели дека не е изненаден од неисполнувањето на барањата на демонстрантите. Вели дека барањата не се исполнети поради тоа што институциите работат според диктат на владеачките партии. Според него, понеделник ќе се покаже дека суверенитетот е во раците на граѓаните. Ќе одат на ние манир шум радикале. Протестот ќе биде порадикален. Ние нема да бидеме насилни, но ќе ги искористиме сите методи на ненасилна и радикална борба со власта. Има различни форми: граѓанска непослушност, блокирање на институции, различни герила акции, со кои ќе се покаже дека граѓаните се против власта и дека бараат промени. Барањата на Шарената револуција се ослободување на сите обвинети и преведени демонстранти, оставка на актуелната и формирање на преодна влада, како и оставка на председателот Ѓорги Иванов. Четворица учесници на Шарената револуција од Прилеп деновиве добија записници за констатиран прекршок и платни налози со кои согласно Законот за јавна чистота им се изрекува глоба во висина од 50 евра во денарска противредност, објави порталот Репортер МК. Од записниците може да се види дека врз основа на доставеното известување од МВР, односно од полициската станица Прилеп, комуналниот инспектор при локалната самоуправа на општина Прилеп констатирал дека конкретните лица сториле прекршок според Законот за јавна чистота. Според информациите на Револуционер МК, во следните денови ќе бидат поднесени прекршочни пријави и против 6-7 други учесници во Шарената револуција. Политиките кои ги прави оваа власт ја доведува државата до амбис, а Македонија е вратена еден век назад со овој режим, констатираа дел од учесниците во синокешниот дебатен магазин Клик Плюс. Според нив, ВМРО-ДПМНЕ наскоро ќе се распадне, бидејќи замина Зоран Ставрески, кој важеше за еден од столбовите на партијата. Не само една мала епизода. Македонија е вратена еден век назад со овој режим, а партијата ќе се растури бидејќи замина Ставрески, кој беше столб на ВМРО-ДПМНЕ, е ставот на дел од гостите во синокешниот магазин Клик Плюс. Политиките кои ги прави оваа власт ја доведоа државата до амбис, вели Ване Цветанов. Според него, граѓанскиот сектор треба да направи рамка според која ќе се водат сите политички гарнитури кои во иднина ќе бидат на власт. Врвот на власта работи во ситуација на создавање сеопште хаос, тие работат на креирање хаос, за да извршат операција по влекување. И тие ги симнаат стандардите и вредностниот систем во секоја обшествена пора. Со цел во тој направен хаос да се извлечат што е со заматена вода, значи да ја заматат колку можно колку е можно повеќе водата, да ги релативизираат работите и да се обидат да излезат неказнето. Македонија мора да се роди одново, е ставот на Владимир Куновски од Левица, кој додава дека одговорноста за функционирање на државата треба народот да ја зема во своји раце. Лажни лидери до сега имаме 25 години. Значи, тој модел на лидерство во Македонија не функционира. Значи, мора прво да ја смениме свеста
па потоа да бараме лидери. Значи во Македонија свеста прво треба да прерасне дека заедницата, дека државата е заедничко нешто. Сите знаеме дека ниеден куќен совет не функционира или функционира колку така. Значи ние немаме однос кон нашата држава. Голем број од фирмите во Македонија се мали и средни предпријатија кои доколку не се поврзани со власта трпат големи притисоци, инспекции и огромни казни, тврди Александар Младиновски од Шарена Револуција, зборувајќи за репресијата врз народот. Ние некогаш се чудиме зашто луѓето не излагаат, зашто дома само кубат. Репресијата се врши на тој на се врши секојдневно, сме сведоци на тоа на начин до сега незамислив. А има луѓе кои што имаат целата фамилија живее од нивните микробизнеси. Мал бизнес, да. Се врши репресија, сине немој да одиш, жено или ќерко или како и да е, немој да одиш таму ке те видат, ке те сликаат. Ако те сликаат, ке те обележат, ке дојдат, ке не затворат, ке не казнат. Значи директно ова веќе со години наназад се користи како репресивен систем. Инес Ибрим од партијата за движење на турците со став дека неговиот народ во Македонија ги бара само правата кои според уставот им следуваат. Шарената револуција треба да биде вистинската Македонија. Вистинската Македонија каде правото ќе важи за секого подеднакво. За жал, владата на ВМРО ДПМНЕ и ДУИ нема капацитет да спроведат попис во 2011-2012 година. Така да ние воопшто не знаеме ни сега во која бројка сме. Правдата и владењето на правото се клучни за извлекување на државата од целокупната криза, констатираа гостите во синокешното издание на Клик Плюс. Подпредседателот на СДСМ Александар Кирацовски порача дека градоначалникот на Битола Владимир Талески, како што вели, мора да го добие заслуженото. Секој кој што се огрешил пред законите и работел на штета на граѓаните, ќе одговара. Тоа важи и за осумничениот за криминал, градоначалник на Општина Битола Талески, изјави Кирацовски, кој притоа додава дека е наивно ако Груевски и соработниците верувале дека правната држава во Македонија нема да профункционира. Подпредседателот на СДСМ на денешната пресконференција побара од битолскиот градоначалник да поднесе оставка. А ВМРО ДПМН бара Зоран Заев веднаш да поднесе неотповиклива оставка од функцијата градоначалник на Општина Струмица. Само во тој случај градоначалникот Заев ќе има образ да бара било што од градоначалникот Владимир Талески, истакна пратеникот на ВМРО ДПМН Зоран Илиевски денеска на пресконференција во Битола. Според Илиевски, со оставка на Заев, граѓаните можеби ќе им поверуваат на СДСМ дека се залагаат за правна држава во која се почитуваат законите и демократските принципи. Илиевски додава дека Владимир Талески е еден од најуспешните градоначалници во Република Македонија и затоа, како што рече, според сценариото на СДСМ, тој треба јавно да биде дискредитиран во политичка инструирана постапка на специјалното јавно обвинителство. МВР вели дека не влегло во ТВ-21. Снимките и фактите зборуваат поинаку. Акција на МВР во Ваксинце. Запален импровизираниот бегалски камп. Истекува ултиматумот. Во понеделник масовни протести. За учесници во Шарена револуција. Парични казни според закон за јавна чистота.
Гледавте информативен магазин, повеќе информации на tv21.mk. Ви благодарам за вниманието и ви посакувам пријатна вечер.